Започнаа градежните активности за асфалтирање на пристапните патишта до новите градски гробишта во Штип. Покрај патеките ќе се асфалтира и уреди нов паркинг простор, со што ќе се реши еден долгогодишен проблем на штипјани. Целата инвестиција е во вредност од над 2 милиони денари, средства обезбедени од буџетот на јавното претпријатие ИСАР и општина Штип. Новите гробишта, овде ќе се асфалтираат вкупно 3500 квадратни метри асфалтни улици и паркинг плац. Вкупната вредност на инвестицијата е 2 милиони и 400 илјади денари, обезбедени од буџетот на општина Штип. Две локации околу капелата ќе бидат асфалтирани, кои граѓаните ќе можат да ги користат за паркирање. Новиот паркинг простор ќе биде со капацитет од над 100 возила. Исто така ќе направиме и паркинг плац околу самата капела и од предната и од задната страна, за да може сите оние посетители кои што доаѓаат овде да ги паркираат своите возила. Како што ветивме дека ќе работиме брзо, значи сето ова ќе се заврши за многу кратко време. Работните активности ги извршува фирмата Коле Транс Инженеринг. Исто така, Штипски ИСАР ќе го проширува просторот кај новите гробишта за уште 130 гробни места. 10,5 илјади гробни места има, меѓутоа ни треба друга парцела. Имаме тука околу 250 гробници, 250 гробници и сега во продолжеток се отвори друга парцела и таму може ќе има 130. Проектот за целосно уредување на градските гробишта во Штип ќе заврши до крајот на годината.